Тайминг спорт е на некој начин сублимат на се она што сум го работел, што сум го сакал да го работам и што сум го поминал како едукација, дали формална, дали неформална во својот живот, во изминатите 20-тина години. Значи јас сум бев професионален спортист, ракометар, играјќи за Металлург. И веднаш по завршувањето на кариерата останав во Металлург и го формирав маркетинг секторот, кај што повеќе од 4 години работевме, можам да кажам, успешно. А од друга страна, паралелно со тоа, се образував завршувајќи економски факултет и од секојаш ме интересирал маркетингот, ме интересирал адвертайзингот, ме интересира таа област. И некако природно дојде искуството моје како спортист и искуството што го има во Металлург, во маркетинг секторот и она што се надоградував, се едуцирав на еден, ајде, и на стандарден начин, и на еден неконвенционален начин, дојдохме во ситуација да јас имам агенција која што генерално ќе биде позиционирана во спортот. Тоа не значи дека КМГ Груп Спорт не работи и така наречен класичен маркетинг. Секако дека ние имаме и клиенти кои што работиме, кои што ги обслужуваме, дали е тоа фул сервис, дали е тоа администрирање на социјални медиуми, но она што беше клучно за да се оформи КМГ Груп Спорт беше желбата да се што се случува во нашиот македонскиот спорт, зборам се што се случува надвор од спортот, да го кренеме на едно повисоко ниво, да има некој што ќе се грижи и за спортистите, и за клубовите, и за федерациите, и на тој начин е формирана КМГ Груп Спорт со една напомена дека секако дека можам да кажам едно од клучните работи беше соработката со нашиот најдобар спортист изминатите 20 и на 30 години Кирил Лазаров. Значи како што спомнав и претходно, соработката со нашиот најдобар спортист Кирил Лазаров беше едно од фундаменталните работи, клучните работи кои што за формирање на КМГ Груп Спорт, а па ракометниот камп беше она што нас не спои на почетокот, сега пред, значи 2015 година, кај што Кире имаше идеја, сакаше своето знаење, своето се што има како искуство го собрал изминатите години да ја пренесе на децата од Македонија. И тука, ајде да кажам, на таа точка се најдовме, имајќи предвид дека ја имав искуство претходно од работејќи во Металлург и на настани, и на организација на надпревари, и во делот на она што се вика PR. Така да, тука се најдовме и уште од првата година самиот камп доби признат на интернационален, иако нашата идеја беше, неговата идеја на Кире беше да тоа биде камп за децата од Македонија, кај што ете и тој ќе даде нешто, ќе врати на државата од она што таа му го овозможила него. Така да, самиот камп е концепиран на начин што покрај ракометот, како една главен стоп на се што се случува таму и на што Кире си е задолжен и обрнува големо внимание, имаме еден добар дел на активности, како што се едукација за здрава храна, едукација за бонтон, спортско однесување, тимска работа, и имаме многу забава, дружење, нормално, тука има деца од 7 до 17-18 години, деца на различна возраст, деца со различни интереси, и, имаме разгледување на Охрид, славиме родендени со Халбанк. Значи, едноставно, детето кое што ќе дојде на кампот, во тие 7 дена, покрај ракомет, покрај она што може да го слушне од стручњаци од 7-8 земји европски, може да направи другари во својот живот, може да, значи, да се социализира, да слушне нешто што претходно не го слушнал во дел на тоа како треба се однесува на терен, како треба се однесува, како се подготвува за трене. Така да, од тој аспект самиот камп годиниве
ова е петта година Љубилејен Кап, покажа значи едно завидно ниво на, на позиционирање, значи не зборувам тука за македонски рамки, ние Македонија одамна ја ја надминавме, зборувам за за рамки на на Европа, каде што навистина интересот е огромен. Ние го, оваа година очекуваме над 370 деца да дојдат во Свесмени во во Охрид. 80 до 100 од нив се од странство, од многу земји кои што се поразвиени од нас, земји кои што знаат што е ракомет, деца кои што биле на кампови низ Европа и можат да направат компарација, дел од нив не деца и момчина, така да самиот интерес околу кампот на и задоволството кое што го имаме како фидбек ни кажува дека сме на добар пат. Неколку пати во ете во кариерата и додека играв ракомет и додека еве додека работам сега ме го поставиле тоа прашање за успех и мислам дека тоа е релативна работа за успех. Ја не се сметам дека во смисла дека ние сме направиле дека јас сум направил не знам што во животот во некакви светски рамки или во некакви рамки на овој регион, но успехот го гледам во мојот успех личен. И личен и успехот на ова на компанијата која водам е што јас сум апсолутно задоволен со тоа што го работам. Значи сум многу среќен што го работам ова. И тука е наоѓам и ако кажам дека напорна работа и посветеност, некои термини кои што можам да ги кажам се клише кога зборуваме за успех, се базира на тоа колку ти ја сакаш работата што ја работиш и како што се кажува, ако ја сакаш работата, ти нема да работиш ниту еден ден. Тоа е буквално се случува со мене, затоа што јас и додека играв ракомет, нормално како дете кое што родено во Струга, град со огромна традиција за ракомет, ние никој од нас кога почнуваше ракомет да игра не размислуваше дека ќе се бави со тоа, дека тоа ќе му биде професија. Него едноставно ти играш спорт ракомет затоа што сакаш да играш ракомет. И кога дојдовме до ситуација да играм професионално, тоа ќе секојдневие, од кое што и ти екзистираш и живееш. И таа љубов од спортот, префарлувајќи ја на ова што сега го работиме, фактички ми дава мене можност да јас преку маркетингот во спортот, преку ова што го работиме, јас повторно сум вклучен во она што го сакам. И затоа не е проблем да дадеш жртва, не е проблем да работиш напорно, не е проблем да си посветен, ако ти го сакаш тоа што го работиш. Значи, од тој аспект, успехот може да дојде само ако ти го сакаш она што го работиш. Тука, ете и во Македонија и во овај регион, имаме голем проблем со тоа што нашите деца ги едуцираме сите подеднакво, како да се сите машини и сите треба да работат исто, што мислам дека е погрешно, и не им даваме ниту можност, ниту простор, ниту услови да го развијат тоа што сакат. Јас имав среќа, нормално среќа мора да имаш, за да ти се поклопат коцките да можеш да го работиш тоа и да се направат услови, но мислам дека и треба да ја заслужиш и да ја чекаш. Така да од тој аспект успехот можеш да го постигнеш само ако имаш значи работиш со емоции, работиш со љубов, односно сакаш да го работиш, тоа не ти е проблем. И ти можеш да жртвуваш и викенд, можеш да жртвуваш и 24 сати на ден и така натаму за да го направиш тоа што сакаш да го направиш. Па јас спомнав претходно дека ние, еве, конкретно во делов можам да ги разграничам работите на тоа колку јас имам вработени во КМГ Спорт како агенција, но и луѓето кои што работат и на кампот на Кире, особено на школите. Значи, ние имаме околу 20 тренери кои што работат во школите и со кои што комуницираме и можам да ги кажам дека и тие се дел од КМГ Спорт и можам да ги додадам на овие мои луѓе што се тука и мене, како менаџер на компанијата, ми се гледам да бидам, нонстоп тоа го повторувам, гледам да бидам многу задоволни луѓето околу мене, да бидат среќни и да се чувствуваат дека се дел од ова. Значи, ова што се го набројав како проекти сега големи, се ништо без луѓето. Значи, луѓето ги создаваат овие проекти. Значи, овие проекти ги создаваат, овие проекти ги создале Владко кој што работи кај мене, Анита која работи кај мене, Марко или не знам Маријан, кој што се луѓе кои што работат околу нас и оние тренери кои што секојдневно работат со децата. И оние тренери кои што секојдневно на кампот работат со децата. Значи, тие се проектори.
Кире Лазаров е Кире Лазаров, тој е носител на проектот, но се останато е се луѓето. Значи, затоа од тој аспект, јас особено внимание посветувам на него, решавајќи на дел од нив и приватни проблеми, значи, живејќи со нивните проблеми, затоа што нивните проблеми се и мои проблеми. Ако ти имаш тренер кој е незадоволен, тој не може да даде на децата, не може да им го пренесе она што треба. А за среќа или за жал, децата се тие кои што најдобро можат да го почувствуваат тоа. Така да јас од тој аспект се трудам луѓето околу мене да бидат задоволни во рамките на моите можности. Колку успевам, тоа е друга работа.